Министерството за внатрешни работи, врз основа на претходно спроведена јавна набавка, обезбеди вкупно 464 машки и 39 женски комплети цивилна облека за припадниците на овој оддел. Единечна цена на машките комплети и женски изнесува 6560 денари, без вклучен ДДВ, или вкупно 3 299 680 денари без ДДВ. Целта на нашето работење е да ги унапредиме стандардите на професионално работење на сите вработени во Министерството. Посебно Одделот за заштита на определени личности и објекти има свој специфичен делокруг на работни активности, ангажмани, задачи и Министерството е должно да поведе сметка за сите аспекти од нивното работење. Беа спроведени и засилени сообраќајни акциски контроли во текот на викендот на подрачјето на главниот град. Извршивме вкупно проверка на 2335 возила и возачи по однос на непочитувањето на сообраќајните правила и прописи. При тоа, поразително е што кај 480 возачи констатирано е присуство на алкохол во крвта и тие се исклучени од сообраќај. Истовремено се евидентирани и 454 други сообраќајни прекршоци, за што се издадени соодветни платни налози и санкции. Во тој контекст сакам да ве информирам дека МВР дополнително од сопствени буџетски средства набави 80 нови дрегери за алкотестирање по единечна цена од 55.000 денари без ДДВ и 30 радари за контрола на брзината на возење по единечна цена од 340.000 денари без ДДВ. Како и 30 фотоапарати со надворешен блиц и додатна опрема за потребите на сообраќајните увидни екипи по единечна цена од 59.355 денари без ДДВ. Со набавката на оваа опрема, полициските службеници ќе можат поефикасно и попрофесионално да извршуваат својата задача, да ја гарантираат безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Ваквите контроли кои што веќе од понеделник продолжуваат во сите градови во Република Македонија, континуирано, не само кампањски, туку континуирано, да можеме да помогнеме во намалувањето на тој степен на сообраќајни незгоди кои што ни се јавуваат и сообраќајни прекршоци.